Градоначалникот на општина Кочани Николчо Илиев оствари средба со министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. При тоа се разговараше за актуелни теми од јавната безбедност и за решавањето на сообраќајните проблеми. Според министерот, со престојот во Кочани, тој ја започнува серијата посети на секторите за внатрешни работи и на полициските станици во Македонија, оценувајќи дека неопходна е соработка со единиците на локална самоуправа за заеднички да учествуваат во подобрувањето на јавната безбедност. Да започнеме една добра анализа и во тој дел да ги подобруваме и сообраќајните можности на градовите, тоа да го овозможат градоначалниците, а ние како Министерство за внатрешни работи да им помогнеме во овој дел, бидејќи секаде во Република Македонија сообраќајот е еден како клучен проблем. Вториот елемент е многу важен, таа соработка да имаме помеѓу локалната самоуправа и секторите за внатрешни работи на македонската полиција, односно близината на граѓаните до полицијата за нас е многу важна, бидејќи ако сакаме да имаме безбедни градови, безбедни населени места, безбедна Македонија, ние мора да бидеме партнери со граѓаните. Не може да функционираме поинаку. Спасовски најави дека ќе се возобнови позорникарската служба во рамки на полициските станици. Веќе го најавивме проектот за малски полицаец или враќање на позорникарите на улици. Сектор за внатрешни работи Штип има полициски службеници, доволна подполнетост на полициските станици и денеска им дадов задача на началникот, на неговите соработници да започнат со подготовка на реонизирање на градовите и за воведувањето на позорната служба. Градоначалникот Илиев, представувајќи ги принципите на законито и транспарентно работење во општината, истакна дел од потребите и проблемите и во секојдневното живење. Тој ја нагласи потребата од поддршка од државниот буџет за побрзо надминување на сегашните состојби, а посебен акцент стави на сообраќајниот метеж во централното градско подрачје на Кочани. Спасовски рече дека ќе следува и стручна поддршка од Министерството за внатрешни работи во изработка на сообраќајна студија, пошто ќе можат да се имплементираат сообраќајните измени што треба да ја подобрат состојбата во сообраќајот во градот.